Dobro večer. Istorijski den na evropskiot kontinent so referendumska odluka. Velika Britanija ja napušta Evropskata unija, predizvikovajki politички потрез во Унијата, а економски на светските берзи. Вечерва во Топ тема. Нова историја се испишува на Европскиот континент. Велика Британија ја напушта Европската Унија. Одлуката за Брекзит е референдумски донесена, но поделбите останаа. Британија во страф од поделби, ЕУ во грч од можниот стампедо ефект. Зошто се случи Брекзит и што по него? Да, тоа се темите и дилемите во вечерашната топ тема, во која мој гости се доктор Малинка Ристевска-Јорданова, директор на Европскиот институт за европски институтот за европски политики. Се извинам, добро вечер и добро дојдовте. И Томислав Јановски, новинар, поранешен дописник токму од Лондон. Добро вечер и за вас. И поздрав до Маја Петрушевска, програмски менеджер на BBC, која преку Skype вечерва со нас директно од Лондон. Петрушевска, би почнал директно со вас. 17 милиони британци или 51,89% се изјаснија за напуштање на Европската унија. Разликата со оние што сака останување во Унијата е некаде 3,79%. Иако одлуката е донесена, Британија од денеска формално не е дел од Европската Унија. Земјата се чини остана и натаму екстремно поделена. Кои се реакциите? Реакциите се поделени во иста мера како што беше и пред референдумот, но најверојатно најзначајната реакција е оставката на Дејвид Камерон денеска, кој во историјата ќе биде запаметен како премиер чиј легитимитет е напуштање на Велика Британија на Европската унија. Само еден момент е тука важен. Референдумот не е законски обврзувачки, иако е многу тешко да се негира. Во текот на кампањата, Камерон вети дека доколку Брексит победи, веднаш ќе го активира членот 50 од Лисабонскиот договор, според кој потребни се 2 години членката да излезе од Унијата. Денеска тоа имаше сосема поинаква порака. Рече дека нема да го активира членот 50, додека е тој премиер и дека таа задача ќе ја остави на новиот премиер. Ова е обврска на премиерот, не на парламентот. Но да не забораваме дека еднаш штом се активира овој член 50, времето од периодот од 2 години, часовникот веднаш започнува да тече. Очигледно е дека не им се брза денеска на Брексит политичарите да го започнат тој преговор. Ова е и официјален став на кампањата за напуштање на Европската унија. Камерон порече дека ќе треба да се развие добра стратегија, а и пред да се активира членот, ке треба да се разговара со владите на Велс, Шкотска и на Северна Ирска. Да, од таму дојдоа интересни резултати, ке ги разговараме овие детали, Петрушевска. Едно лично прашање. Дали гласавте за ин или за аут? Јас не го слушав последното прашање. Лично прашање, дали гласавте за ин или за аут? Јас гласав Велика Британија да остане во Европската Унија. Не затоа што Европската Унија функционира безпрекорно, туку затоа што ова е време кога луѓето можат да се работуваат толку повеќе. Гласав заради вредностите на почит на различностите, слободно движење, економски напредок, развој на демократијата. Европската унија има свои проблеми, но тие проблеми подобро се решаваат однатре, отколку однадвор. И јас мислам дека денеска Велика Британија се одлучи за решение од 19 век за проблеми кои се на 21 век. Реакциите се поделени, кај едни е уфорија, кај други потиштеност. Како се чувствувате вие, еве лично? Разочарано. Мислам, тоа е најблаго речено. Разочарано, затоа што некако, иако знаев дека исходот е
неизвесен, сепак верува во отвореност и широкноградоста и секогаш британците биле многу понапред од останатиот свет во однос на демократските процеси и затоа сум малку денеска разочарана од исходот. Иако мојот град Лондон се изјасни со значително предности даден на кампањата да се остане во Европската унија. Маја Петричевска, останете со нас да ги слушнеме првичните оценки на останатите двајца гости. Ристевска Јорданова, велат историски ден, но големите денови во историјата може да имат различен контекст. Која е вашата оценка? Што значи овој ден за Велика Британија? Јас би рекол дека и за Велика Британија и за Европската унија ова не е добар ден. Но сепак, ако погледнеме историски, ќе видиме дека има една така обременета историја на членството на Велика Британија во Европската унија од самиот нејзин почеток. Уште од почетокот во интеграцијата на Европската унија имало две концепции. Едната која што одола кон подлабока интеграција и втората кон малку по-лабава интеграција. Тука носител била Велика Британија. Кога Велика Британија не успева да ги убеди другите за ваква опција, тогаш таа се повлекува, но потоа пак, кога веќе успева, односно почнува да расте европскиот проект, се решава да побара членство за ЕУ, кое што пак 7 години ќе чека. Така што историскиот ден има своја историја, за жал. Подобро би било да не беше историски ден и да беше историски ден во смисла на перспективата, во смисла на еден нов поттик. Ивановски, истото прашање. Историски ден? Па, од кој контекст? Ајде него, да не се бавиме многу со тешки зборови, ми се историја, историски денови. За мене овој ден е, ја помалку и очекував. И да и не изненадување, и не изненадување. Изненадување не е затоа што евроскептицизмот е длабоко вкоренет во британското и посебно во англиското општество. Многу ми мислам дека малку го знаеме тоа. Во англискиот дел на Британија тоа е тлее постојано и сега добива една нова димензија, ја би го нарекол дури и својевиден англиски национализам, кој доби силен потик од иницијативата што почна со Фараш, а продолжи преку внатрешните делби, внатре во Торијевците. Но во секој случај, јас се надевам до последен момент дека сепак ќе помине, макар и во тесни проценти, ќе остане Британија во Велика Британија, во Европската унија, затоа што... Доцна Синок е првата изјава на Фараш, токму на тоа и упатуваше само... што предизвика и еден вртоглав скок на тоа, фунтата, меѓу тоа утрово се случи нешто. Југа, која е иначе угледна британска агенција за истражување, се појави со некој податок 52.48 за останување. Берзата која си правила, лондонска која си правила своја математика и своји сметки, таа веќе се појави со некакви, дека минимално на ќе остане и Британија во унијата, и затоа фунтата не падна пред да се познати резултатите, него си остана преку ноќите релативно стабилна, онолка како што беше предходно. Тоа за мене беше податок дека најверојатно може да се случи нешто, но се случи тоа што се случи, а сега денот е историски или не историски, зависи кој како сака да каже, но е значаен, исклучително значаен ден за Британија. Тој ми е нив трет референдум во историјата. Еднаш поминале 75-та година, кога уште била Европска економска заедница, а е значаен и за Европската унија, дека таму нешто ќе мора да се направи. Јас мислам дека ќе мора да се направи. Да се менува. Петручевска, има ли непроспана ноќ беше предходната вечер за многумина пасионирани следбеници на оно што се случуваше во Велика Британија? Слушнавме многу анализи и во текот на денешниот ден. Има ли прецизен одговор зошто победи Брекзит? Ги тргнувам настрана анкетите, бидејќи имаме лошо искуство со британските анкетари и
со последните парламентарни избори? Па полека почнува да се надзираат прецизно, да се знае кој како и зошто гласал. Знаевме и беше предвидено дека доколку младите излезат во голем број и излегоа, дека ќе гласаат за останување. Знаевме дека пензионерите главно младите ќе гласаат за останување во Европската унија, пензионерите ќе гласаат за излегување. И тука немаше дилеми. Онаму каде што е надувачки е работничката класа. Работничката класа, која вообичаено е поддржувач на лабористичката партија, овој пат масовно излезе и гласаше за излегување на Европска. Имаме мал прекин со конекциите со Лондон, ќе ги воспоставиме. Кој е вашата оценка? Зошто победи Брекзит? Имаше многу коментари дека победија емоциите, приврзаноста за суверенитетот од една страна, од друга проблемите со и околу политика, миграцијските прашања и од трета стереотипите или за она што е придобивка, а што е штета од членството на Британија во ЕУ. Боби, веќе одговоривте поголем дел од прашањата, но има некои интересни аспекти, например, и сите докази, сите аргументи за позицијата на работничката класа во Европската унија или надвор од Европската унија одат контра одлуката за излез од Европската унија, зашто е познато дека Британија е она која што е на цврст став за повеќе слобода и права на работодавците, помалку социјални права, што значи помалку трошоци на работна сила. И секогаш одбегнуваше да беше она која беше тврдо против таквите наметнувања на давачки од страна на Европската унија. И да се обвинува Европската унија сега за влошена положба на работничката класа во Велика Британија е во најмала, најблага... Е абсурд. Абсурдно е. Значи, тука абсолютно не работат аргументите, туку емоциите, пропагандата и покрај тоа што мислам дека во Британија беа присутни многу анализи, беа присутни дебати околу тоа што се губи, што се добива. На крајот, сепак, многу работат предрасудите и емоциите и тоа е тренд не само во Велика Британија, туку во тренди во Европската унија. Брзи се Ивановски колегите британци, веќе ги направили првите анализи, велат селаните во возрастните на 65 години и социјалните случаи го изгласа Брексит. Малку чудно. Што значи тоа? Малку чудно за мене. Зошто? Чудно е затоа што обично младите се тие кои се моторот, ако ќе зборувате за пензионерите, нивната состојба е практично решена и таа буквално не зависи од Европската унија. Меѓутоа, ова што го постави како прашање, што е мотивот, кај треба да се бара, тој треба да се бара и во токму во ова. Стравот. Затоа ме чуди, велам, кај постарите, очекував помладите да се плашат от тоа. Стравот дека дојденците од земјите на Европската унија, посебно од Источна Европа, од новиот примените членки, кој дојде масовно, посебно поляците, после 2004-та, после мај 2004-та, создадоа едно стравување дека луѓето кои сега, како во голем наплив влегуваат, како секоја земја членка влегува, ќе ги заземе фондовите, ќе ги истроши фондовите за социјалните бенефиции, за државното здравство, за како се вели, за пензиското? Не за пензиското, него околу лекувањето,
домувањето, домувањето и образувањето за помладите. Да, меѓутоа и тоа се, се извинувам што ве прекинувам, и тоа се, се чини ирационални ставови, бидејќи вкупната статистика за миграцијскиот наплив покажува дека е многу помал бројот на, на мигранти дојдени од новите земји. Последната статистика во ви покажува баш дека и таа, мислам, се пушти во моментот кога компанијата за останување се, за, се засели. А тој податок покажа дека 330.000 како се вели, нето мигранти се влезени во текот на 2015 година. Половината од нив, или благо над половината, се од земјите на Европската Унија. Тоа доде таква фина храна за, за групата околу Брекзит, за Джонсон и за Майкл Гоув и целото тоа друштво, дека и за таблоидите, сите таблоиди, кои сите до една беа против останувањето на земјата во ЕУ, што предизвика една, ја би ја го нарекувам тоа, антиевропска хистерија, каква ја не очекував дека може во една земја како Британија да се распали. Вториот или третиот елемент кој го зборуваме за тоа, по мене, е состојбите во англиското општество. Ја и преска го споменав. Англиското општество и воопшто англичаните, видите, победата е англиска. Победата е на Англија. Велс е изнајдување, но победата е практично извојување на просторот на Англија. Тоа е еден интересен сегмент на кој што ќе му посветиме посебно внимание. Само прво би сакал од Петрушевска да ја слушнам нејзината оценка околу овие различни коментари зошто се случи Брекзитот, што победи емоциите или стереотипите или дури и митовите за тоа што е лошо, а што добро од членството во, во ЕУ? Јас сусема се сложувам дека двата табора ја водеа кампањата базирана на емоции и на заплашување. Тука немаше разлика помеѓу таборите. И трите клучни теми кои се дебатираа последните 4 месеци беа и имиграција, суверенитет и економија. Но едно беше заедничко на таборот за излегување и на нивните подржувачи. Беше насочена целата кампања беше насочена против естаблишментот. Естаблишментот во британската политика и естаблишментот во Брисел. И тука на Найджел Фарадж темата дека неизбрани бирократи раководат со животите на луѓето во Велика Британија најде на плодна почва од сите во сите слоеви. И затоа велам дека загубата на контактот на лабористичката партија со работничката класа е клучен фактор поради кој се загуби овој референдум, затоа што таа работничка класа најде свој представник во Найджел Фараш и во UKIP. Северна Англија гласаше решително за напуштање на Европската Унија. Па земете само, например, градот во кој Нисан има своја фабрика, Сандерленд. Најголем дел од нив се повторно ја изгубивме Петрушевска. Многу е специфичен овој дел, прочитав и од една констатација денеска дека всушност Англија го изгласа излегувањето на Велика Британија. И сега спецификата е што за останување во Унијата беа Велс, беше една Шкотска, беше една Северна Ирска посебно. Малинка еве од нас. На што се должи тоа? Не е чудно. По традиција Шкотска, националистичките тенденции во Шкотска не биле против Европската Унија. Секогаш биле за Европската Унија. Такви се и шпанските сецесионистички, националистички движења. Значи, тие се за дезинтеграција на национално ниво, но не се против интеграција во ЕУ. Имаат еден друг концепт за Европа на регионите. И тука мислам дека не наоѓаме многу изненадувања, особено во Шкотска, во Северна Ирска, не поради тоа што ќе имаат многу практични последици од излезот. Е Велс мислам дека гласаше против, односно за излегување за Брекзит. Велс е всушност изненадувањето.
Вел се изненадувањето. Но тука, еве, денеска имаме изјавата на шкотската премиерка, која вели дека еден од главните аргументи со кои Лондон не убедуваше кога се гласаше за референдумот за независност, дека тоа не е добра одлука, беше токму европската интеграција, европскиот пат и сето тоа што ЕУ го нуди, и од тука сега и кај нив се раѓа идејата да го обноват, нели, тој нов референдум. Дали овој референдум кој што Камерон го најави во обид да ги смири скептиците во собствените редови пред последните парламентарни избори, сега му се враќа како бумеранг и го обори. Значи дури и опасност од можни нови поделби внатрешни во Велика Британија. Па јас мислам дека дури и некаде напишав овие денови дали Велика Британија ќе стане мала Англија. Тоа е еден нешто што шета по европските престолнини и во европските и во светските медиуми. Велс изненадување, ова што рековме, затоа што во Велс локалната влада ја водат националистичката Плейд Кимру и лабористите. Што Шкотска СНП, Шкотската национална партија, е сепаратистичка, но таа е и левичарска партија. Северна Ирска е составена локалната влада од демократските унионисти, протестанти, и од Шин Фейн, католиците. И се, кога ги погледнеш, Боби, ситуацијата, како излегува дека 62-38 е во Шкотска. Тоа е невероватно висок процент. 56-44 е во Северна Ирска. Јас тука не верувам, што малинка зборувавме до дјајки овдека, дека тоа за мене беше изненадување. Веќе имаш реакции. Никола Старџен во првото обраќање до шкотландјаните вели ние во манифестот за последните парламентарни избори, а тие победија третпат едно по друго, стои отворено дека не се откажуваме од независна Шкотска. Ние ова прашање го потиснавме, верувајќи дека Камерон ќе издействува проширување на деволуцијата. Што тоа повеќе нема, го нема дури ни Камерон, таа му рече фала ти за себе ше колку толку коректен, ториевците не имаат многу слаб удел во политичкиот живот на Шкотска. Ние нема друго чаре, но многу е веројатно дека ние таа веќе најави подготвување на законодавство за покренување постапка за втор референдум. Пострашна е за мене изјавата што доаѓа од Северна Ирска. Ја 10 години го слушав оние мрачни години, како тие ги нарекуваат сиви години на Алстер. Изјавата на Мартин Мегинис. Мартин Мегинис, кој е вториот човек во локалната влада, поранешен командант на Ира, порачува, сега е време да се отвори реунификација на Ирска и ние тоа ќе покренеме референдум за обединување на Република Ирска со Северна Ирска. Да, и тука имаме веројатно интересни податоци кои што дополнително ќе бидат предмет на анализа, дека унионистите некаде биле 50-50 поделени на сметка на националистите кои биле за останување. Мартин Мегенис, тоа се многу чудни податоци. Тој смета дека унионистите гласа за таа опција. Петрушевска, постои ли опасност од тоа што сега, не знам дали можевте да слушнете тоа што Ивановски го рече, дека постои опасност Велика Британија да се сведе на мала Англија како резултат на иницијативите, еве, во Шкотска за обновување на референдумот, одцепување и така натаму? Апсолутно се сложувам со томе. Опасноста е реална. Дејвид Камерон испадна жртва на собствената политика. Мислејќи дека ќе ги смири тензиите во разединетата конзервативна партија со референдум, кој пред 2-3 години изгледаше многу повеќе дека ќе британците ќе останат во Европската Унија, и го доби овој резултат што сега го имаме. Друго прашање е како конзервативната партија ќе се залечи, ќе ги залечи собствените рани. Они се толку многу поделени во самата партија, затоа што половина од парламентарците гласа
беа во кампот за останување во Европската унија, половина беа за напуштање. Така што пред нив, без оглед каков ќе беше резултатот, Конзервативната партија е навистина сериозно разнишана одвнатре. И јас мислам дека тука треба да го бараме одговорот зошто Камерон денеска рече дека нема да го активира членот 50 од Лисабонскиот договор. Они се свесни за импликациите од исходот на референдумот. Околу тоа прашање и околу таа дилема, што ќе се случува понатаму, по кратка пауза за реклами, се враќаме веднаш. Повторно сме назад во студиото. Малинка Ристевска-Јорданова и Томислав Ивановски во студиото овдека во Скопје и Маја Петрушевска на линија од Лондон. Пред да продолжиме понатаму со прашањето што по Брекзит, да ги слушнеме денешните оценки и изјави на тројцата клучни лидери во Велика Британија и двете клучни реакции од Париз и Берлин. I will do everything I can as Prime Minister to steady the ship over the coming weeks and months. But I do not think it would be right for me to try to be the captain that steers our country to its next destination. This is not a decision I've taken lightly, but I do believe it's in the national interest to have a period of stability and then the new leadership required. I want to reassure everybody that in my view, as a result of this, Britain will continue to be a great European power, leading discussions on foreign policy and defence and intelligence sharing and all the work that currently goes on to make our world safer. I believe the other big effect of this election is not what's happened in Britain, but what will happen in the rest of Europe. I mean, in the rest of the EU, Eurosceptic parties never talked about leaving the EU. The EU's failing, the EU's dying. I hope we've knocked the first brick out of the wall. C'est un choix douloureux, et je le regrette profondément, pour le Royaume-Uni et pour l'Europe. Mais ce choix est le leur, et nous devons le respecter. Was die Folgen dieses Einschnitts in den nächsten Tagen, Wochen, Monaten und Jahren genau bedeuten werden, das wird jetzt ganz entscheidend davon abhängen, ob wir, die anderen 27 Mitgliedstaaten der Europäischen Union, тоа беа дел од реакциите на, ми се чини, клучните играчи. Петрушевска, повторно ќе го почнам кругот со ова, со она што се случуваше во Велика Британија, што се случуваше синоќ. Бидејќи, како што се броја резултатите, произлезе и една иницијатива со подписи за поддршка на Камерун да продолжи понатаму да застане да остане на чело на владата, меѓутоа знаеме што се случи утрово. Тој ќе биде, како што рече, на чело на бродот до октомври, потоа ќе треба да се избере нов лидер. Дали сегашните проценки дека да се знае дека тоа ќе биде Борис Џонсон се вистинскиот одговор или ќе има многу дилеми до октомври и многу проблеми пред се внатре во Конзервативната партија? Беше јасно дека Камерон не може да преживе нити 30 секунди по исходот што го имавме, така што неговата оставка на вистина не е за изненадување. Во една демократија како британската, тоа оди без да се рече, затоа што овој референдум беше негов проект, па следствено ќе биде негов неуспех и неговата оставка беше цената за тоа. Конзервативната партија е длабоко разјадена меѓу себе. Најмалку постојат два големи табора и Борис Џонсон ги смени боите од кампот за останување во кампот за напуштање, првенствено затоа што негова цел е да стане лидер на Конзервативната партија. Но се сомневам дека неговиот избор е веќе решен. Она е многу харизматична личност и комуницира убаво со медиумите и со луѓето, но не е толку популарен натре во Конзервативната партија како што се чини.
Тукај Джордж Осборн не можеме да го заборавиме. Он го зема целиот кредит за излегување од рецесијата и да не секако Британија е во најдобра финансиска кондиција споредено со другите земји од Европската Унија. Ако во Европската Унија невработеността е 10%, во Британија е двојно помалку, така што и Джордж Осборн нема така лесно да се откаже од борбата за лидер на Конзервативната партија, но сето тоа ќе биде познато во октомври. Мислам дека е неблагодарно сега да се прецизира. Маја, вие на почетокот, уште на самиот почеток, го начнавте прашањето што сега, и оној член 50 од Лисабонскиот договор, како се активира, што се активира. Меѓутоа, сепак тука експертизата ја има Ристеска Јорданова и ќе ја дадам предност на неа. Малинка, што во овој случај? Да се извинувам, наједноставното толкување, Борис Џонсон дури во една изјава друга рече, готово, денеска не важи ни еден закон на Брисел во оваа држава, ние сме си... Неќе да е така. Независни, суверени и така натаму. Другото толкување е дека членот 50 стартува да важи веднаш и дека датумот за развод, односно рокот за развод е 2 месеци. Која е реалност? Ништо од тоа не е. Значи, првиот, има тука постапка, која што е нова од 2007 од договорот за Лисабон. Предходно разводот во Европската Унија не беше... предвиден. Сега е регулиран. И треба државата да го повлече првиот чекор. Значи, Британија мора да ја извести Европската Унија. Од моментот на известување на Европската Унија течат 2 години во кои што Британија од една страна и државите членки треба да се договорат за условите под кои што Британија ќе излезе надвор. Доколку не се договорат во тие 2 години за условите, можно е да се продолжи рокот за преговори, но под еден многу силен услов, сите држави членки едногласно да се согласат за тоа. Доколку не, по 2 години од датумот кога ќе го прими Европската Унија известувањето, автоматски разводот влегува во сила. Тоа значи дека, еве веќе гледаме, дека се почнува да се игра со она купување време до известувањето на Европската Унија. Кој? Кога ќе извести Европската Унија за да почнат да течат тие 2 години. Од друга страна, имаме јасна порака од Европската Унија. И од Париз, и од Берлин, и од заедничката изјава на председателот на Советот, на Европскиот парламент, и на Советот на ЕУ, значи представници на земјите членки, и на Жан-Клод Јункер. Пораката е јасна, дека очекуваат што побрзо Британија да го достави известувањето и особено од Берлин беше пораката јасна дека немаат намера повеќе од 2 години да дадат за развод. Сега се тоа најинтересните елементи за дискусија. Зошто Британија би тактизирала е првото прашање Ивановски, кога тоа е земја во која што, иако референдумот има советодавна улога, нема шанси да се занемари воопшто резултат. Зошто прво би било тоа тактизирање од страна на Велика Британија, а зошто пак експресната порака и речиси едногласна од клучните чинители во Европската Унија, 6 земји основачки утре и се состануваат итно, е што побарко? Зошто таква ситуација? Јас мислам дека малку, ако ја слушнавте се бели изјавата на Доналд Туск, малку нервозна. Дали приметивте, се состануваме ние 27-те, после 50, немаше колку сати од како се радил. Само што збореше Камерон, тие веќе ја условно речено отпиша. Мислам, малку имаше револт во таа негова реакција. И затоа што повеќе лидери европски реко аут из аут. Дори и Маријано Рахој во Шпанија, кој е технички премиер. Има неколку технички премиери во Европа. Камерон е до ЕСЕ. Тоа е едното, затоа што малку е гнев и затоа што сака да кажат дека не може тоа да се развлекува долго, за да не се создаде во самата Унија меѓу земјите членки. Тие следната недел имаат редовен самит, последен во овие прв 6-месечен мандат на кој Камерон рече јас ќе присуствувам.
Британскиот однесување, јас мислам дека малку е необично. Види, прво, ја чекувам тека тоа Маја ќе го кажеше, по законите на Британија, парламентот на Обединетото кралство треба да ја верификува со изгласување одлуката дека тоа што е донесено е прифатено. Е, сега, видите, во парламентот, мнозинството пратеници се против излегувањето, против Брекзит. Има една абсурдна ситуација дека парламентот може да рече ние тоа не го прифатиме. Тоа би било политичко убиство. Не можете да не прифатите волята на народот. Не демократско да прави. Тоа може да се замисли, тоа може кај нас не може, да не може ни да се замисли. Е, сега, групата Брекзит во кампањата цело време зборуваше дека тие ќе... Добро, ќе се изгласа референдум, ние ќе победиме, ама чекај да видиме после, може би можеле да отвориме една нова дебата со Европската Унија. Нината дебата, Боби, по мене е желбата да се Европска Унија трансформира од Унија одново во Европска економска заедница. И да Британија биде дел на заедничкиот европски пазар со статусот на Норвешка и Швейцарија. Тоа е, по мене, ќе се чека времето, види сега ќе треба да дојде октомври. На октомври е редовната конференција на ториевците, во која еве неколку мине имиња, кога што ја чув, има за нов лидер. И затоа е тоа по мене купување време од британска страна. Петрушевска, доколку се слушаме, зошто е ова тактизирање од страна на Камерон? Па, тактизирање не е само од страна на Камерон, туку од целиот камп за излегување. Нивниот официјален став е денеска, дека нема потреба да се брза со активирање на членот 50. Технички има тоа што го спомна, тоа дека парламентот треба да го изгласа. Значи, референдумот нема законодавна обврска, не е законодавен. Референдумот е само израз на волјата. И точно е тоа што Томе го рече, дека парламентот треба да го изгласа. Тој може да биде, референдумот може да биде стопиран и кога ќе оди на читање во домот на лордовите. Но повторно мали се шансите дека тоа ќе се случи. И втората варијанта за референдумот да се прогласи за неважечки е да се има предвремени избори во кои новата влада, ако освои двотретинско мнозинство, би рекла сега имаме мандат да кажеме дека оној референдум каде што вие рековте дека ќе излеземе од Европската Унија не важи. Но сето ова е многу малку веројатно да се случи. Друг проблем што јас мислам дека ќе биде со изборот на новиот председател на Консервативната партија во октомври и со тоа нов премиер на Велика Британија, сигурна сум дека во јавноста ќе почне да се поставува прашањето како неизбран премиер ќе ги отвори разговорите за напуштање од Европската Унија. Кога целиот наратив на кампањата беше дека неизбрани пратеници во Брисел одлучуваат за политиките и законите во Велика Британија. Така што неизвестно е што ќе се случи. Очигледно не се знае точно и како ќе се одвиваат работите. Како пак од друга страна во Лондон во моментот се толкува ова едногласност во Европската Унија, Брекзит е Брекзит, аут е аут и ајде да почнеме да се раздружиме час поскор? Се гледа како на притисок, што очигледно и е, но сака да го забава тркалото. Не знам дали ја смиштавте изјавата исто Тони Блер денеска, дека Камерон е сосема во право да не брза со започнување на процесот на членот 50, особено затоа што знаеме дека ќе даде оставка и дека нема да биде премиер во октомври. Значи, да, има еден расчекор, додека во Брисел притискаат надвор. Сега некако кампот кој што е за излегување на Европската Унија тактизира. Малинка, зошто брза Брисела, зошто тактизира? Брисел брза затоа што сака да добие една нова динамика. Значи, сака да добие еден нов наратив, не е потребна ова обтоварување, не е потребна ваква приказна веќе. Значи, Брисел има шанса, доколку се ослободи од оваа приказна, да влезе во една во еден нов циклус во кој што ќе може да ги обнови некои
од своите оригинерни постулати во кои што ќе може да навлезе понатаму во интеграцијата или барем да го спречи процесот на некаков си некаква инфекција британска. И во таа насока сега не случајно се среќаваат државите основачи. Тоа е порака. Ние имаме, се основавме заради нешто. Ние имавме идеја кога се основавме. Таа идеја сакаат да ја вратат на маса. Веќе кога финансиската криза колку толку ја пребродија, ова не им треба да им стои на маса. Треба да го тргнат од маса и да влезе, да се затвори приказната, да се влезе во нов циклус, по можност да се искористи кризата за да се заживее одново европската приказна. Колку постои извесен страф реално од она што ќе следува, бидејќи спомнавме кампањата се одвиваше во една многу хистерична атмосфера, Валкана кампања со извртување на фактите. Така. Колку сега реално постои страф кај политичарите во Велика Британија од она што реално ќе следи со затварањето на тој заеднички пазар, па можеби можност за нови преговори. И сите тие некои мали навидум ситници, регулативи, процедури кои можат да го усложнат секојдневното живење и на граѓаните, и особено на економијата, која реагираше страшно. Берзите денеска страшно реагираа во цел свет. Значи, сега имаме состојба во која што Британија е членка на пазарот, и не само заедничкиот пазар, и не само тоа. Сам целосно, полноправна членка на Европската унија. Имаме една опција која што беше предходно спомната, тоа е ЕФТА, односно слободна зоната на слободна трговија. Слично не верувам дека ќе се одлучат во преговорите за една таква опција ако не дојде до некој пресврт во меѓувреме да се премислат. Затоа што зошто воопшто тогаш целиот овој процес, ако 90% останат поврзани со Европската унија, како што е сега случајот со Норвешка, ќе немаат право на глас. Само што ќе немаат, единствената разлика е нивна штета, што ќе немаат право на глас. Што е абсурдно. Значи, абсурдно. Тие треба да постигнат некој трет вид на договор. Тип на договор како со Швајцарија, во кој што ќе направат некои аранжмани кои што нив ќе им одговараат, некои кои што на Европска унија. Тие можат лесно да се раздружат. Ќе ги најдат своите интереси лесно. Мислам дека тука политичките последици се во моментов многу поголеми. На подолг рок и финансиските и економските, но не верувам дека тие сега ќе станат бариери на пазарот. Не се толку нерационални. Нема да стават бариери на пазарот. Онаму кај што им одговара, ќе сопрат интеграцијата, таму кај што не им, оти Европската унија е реално денес многу повеќе од заедничкиот пазар. Така што, јас лично верувам прво дека ќе се отегне овој процес доста до нотификацијата, а потоа дека ќе се оди на некое решение на посебен меѓусебен договор доколку не се развијат трети опции во меѓувреме. Петручевска, кој е вашето гледиште околу оваа дилема? Постои ли тој страф од она или може би неизвестност од она што следува, од промените кои што ќе се случат, а кои што не беа ниту одблиску јасно разобличени и предочени во кампањата? Мислам дека проблемот е токму тоа што никој не знае што точно ќе се случи. Ние сите денеска во Британија се разбудивме за 10% посиромашни од вчера. Толку е голем падот на фунтата денес, најнисок од 1985 година. Ова пак најверојатно значи дека купување на добри услуги од други земји ќе биде поскапо. Инфлацијата ќе се зголеми. Производите што се продаваат во другите земји, а бидејќи што излезе од една голема драстична рецесија. Мора да имаме на уми тоа како ќе се како овие промени ќе се одразат на домакинствата. Се вели дека за да се справи сега со дополнителниот притисок, банката на Англија може да ги зголеми каматните стапки. Тоа пак значи поголеми камати на куќите, поголеми кредити.
сето тоа влие врз секојдневниот живот на луѓето, така што нема дилема дека ќе има голем финансиски шок во британската економија, ако не долгорочно, барем краткорочно. Така што може да се случи и банката на Англија да мора да интервенира за да ја стабилизира, за да ја стабилизира фунтата. Инаку кампот за напуштање често пати го споменуваше моделот на Норвешка, но како што рекоа другите соговорници во студиото, тоа е навистина плакеш за да имаш достапност на заедничкиот пазар и пресметките тука беа дека за Британија ќе кошта само 800 милиони помалку од она што го плакеше за полноправно членство. Така што тука ЕСАП нема. Ивански, вашиот коментар околу ова дилема. Останувањето или... Останувањето и стравот од тоа што носи утрешниот ден практично. Добро, Маја Фино го кажа тоа. Целиот тој камп за Брекзит се бавеше со мигрантите. И тотално го потисна прашањето на економијата, дури секоја изјава која ќе дојде од таа страна дека реална закана што Маја споменува за инфлација, за цена на станови, за живеачката општа, за поскапувањето на животот и така натака и така натака, да не набрајам, се директ ќе биде директна последица, ќе ги погодат обичните луѓе, тие што гласа. Дури и пензионерите кои рековме изненадува зашто па тие би гласале за нешто вакво. Мислам дека се малку непрепремени, неподготвени Брекзит за една ваков предизвик, тие победија на носејќи се на таа еуфорија. Е, сега сите развлекуваат да тоа биде така како што ќе биде. Ај сега полека ќе чекаме. Јас реков преска, имам впечаток дека тие дури ќе му понудат идниот премиер може би, ако Европска унија ги чека до октомври, колку е тоа предвидено со незините одредби. Може да ги чека. Тоа нема процес до дека не ја прават писмо. Ако ги чека да тие постават се нека, ајде да видиме да се преговараме. Малку ме на таа линија тера одмерената изјава на Ангела Меркел, која за разлика од првата на Туск, ние сме сега 27, тече животот, бизнес like usual и така натак. Таа меѓутоа зборуваше, чекај да видиме, да разгледаме. Ја не верувам дека ќе се заобиколи референдумот, како нешто се случило, окей, се случило, ај сега ќе разговараме наново. Јута, факт е дека Боби Дејвид Камерон успеа да избори во јануари и фебруари определени отстапки од европските лидери, кои Джонсон ги исмеваше како смешна работа, тоа е премалку за оно што ние бараме и што ние сакаме, но тие отстапки се нема да важат затоа што требаше да почнат од денеска. Го кажа тоа нема да важат, тоа како ништо да не било. Тука има многу дилеми зашто е внимателноста сега на сите. На сите е вклучувајќи ги тука и кампот на лабористите кои треба да се преиспита себе си, исто така. Што им се случи? Затоа што по моја проценка многу е веројатно дека ќе има вонредни избори. Камерон има мандат уште 4 години. Новиот премиер од октомври, кој да биде, не верувам дека ќе тера до крај, како се вика, неосвоен мандат. Тоа му го припишуваа на Гордон Браун и знаете како заврши. Загуби на парламентарните избори. Да, ќе биде веројатно многу комплицирано. Така да ќе мора после година-две да има таборот на лабористите овој новиот, и само тоа да припреми период за до нови избори. Комплицирана политичка ситуација. Мораме да одиме на уште една пауза за реклами, но предходно треба да ја ослободиме Петрушевска. Петрушевска, за крај, би сакал еден коментар од вас или порака еве до Македонија. Кај дел од македонските евроскептици и кај дел дури и од десницата, официјални владини представници, исходот на референдумот во Велика Британија беше дочекан со воодушевување, со оваци. Што би им порачале? Во најмала рака, несериозни. Во 21. век, поготово така малечка земја како Македонија, не може да обстане сама со себе. Таа мора да ги отвара своите граници, мора да се отвара себе си, мора да го отвара своето знаење, мора да соработува не само со земјите околу себе, туку со сите земји од Европа. Така што да се ликува и да се мисли сега дека Европската Унија ќе се распадне и дека тоа е многу убава работа, е во најмала рака несериозно.
Maja Petrušeska, ви благодарам што вечерва бевте со нас во Топ тема, со моите гости во студиото, со завршните прашања околу македонскиот евроскептицизам и дали ова може да го зголеми и потенцијалниот домино ефект од Брекзитот во другите европски земји, по кратката пауза за реклами. Се враќаме назад во студиото со завршните поенти на двајцата мои гости кои што остана до вечерва со мене Малинка Ристевска Јордановска и Томислав Ивановски. Ивановски, она што како странична тема исто така се дебатира во европските медиуми и во европската јавност е потенцијалната опасност од домино ефектот. Еуфорични беа реакциите во Франција, кај националистите во Холандија. Да не заборавиме како неодамна завршија изборите во Австрија, што му се случи на Матео Ренци во Италија. Значи, постои ли опасност од тој домино ефект и во други европски земји? Постои, реално постои. Не може да речеме дека не постои. И би било самоубиствено од Брисел да се однесуваат како да ништо не се случило, бизнисот хуже. Океј, помина референдумот, Британија се отиде, ние тераме понатаму. Тоа е убаво за смирување на страстите во Унијата и на членството, меѓутоа Унијата е во фаза на едно себе преиспитување и внатрешна криза. А домино ефектот, еве видите, Марин Ле Пен вика, ние бараме референдум, зашто да не, ако британците ни одчитаа лекција по демократија. За не, да не зборам за ултрадесничарите во Холандија. Данска исто така смета дека би требало да има и таму едно преиспитување. Некоја земја која, мислам дека премиерот на Холандија рече дека не треба да има, дека треба да се забранат референдумите, зашто тоа би било растурење на Европската Унија без проблем. Оно што по мене е важно тоа е што сега, во овие услови, посебно во западните демократии, ќе порасне, веќе во пораст, ќе порасне национализмот. И тоа е она што ги плаши, у ствари, сите, и на што Европска Унија мора да реагира со благо, јас си реков на почетокот, со благо, а дали да го речеме, малинка поправиме, редефинирање на Лисабонската спогодба, која уште кога се донесуваше, беше камен околу која се сопнаа британците и другите. Ако се сеќаваш, Тони Блер жестоко се бореше да не се вика Устав на Европската Унија, затоа што уште тога евроскептиците рекоа дека тоа нема да помине во Британија. Ирска два пати правеше референдум околу прифатјањето на устав на Лисабонската спогодба. Така да тука мора да се прави мора да се прави известно редефинирање, допишување, преправање, може би нешто доне што му се вети на Камерон да биде вметнато, затоа што имам чувство дека земји како Германија преци Франција се подготвени околу она движењето на внатрешната емиграција и користењето на социјалните фондови. Тука е клучното околу која Борис Џонсон и неговото друштво успеаа да добијат наклонетоста на дури и на она маја што рече на левицата во Британија, на работниците кои иначе делува како сами себе си. Те се исплашија. Деловите за детскиот додаток, кредитите за оние обштествени станови, што би рекле ние, лекувањето и образованието. Мене еден човек, последен пат кога бевме во Лондон, ми рече отворено, пчинија зимат, вика, не можеш место во училиште да најдеш. И така натак. Така да, тој домино ефект го има тој страф и во Данска, зборува се човек, наш човек кој живее во Данска, кој ми го тоа истото повтори, па дури и во Германија, која засега се држи во тој поглед како најстабилно. Јорданова? Мислам дека сега кога ќе се соочиме со реалните последици од Брекзитот, ќе има една поинаква слика. Зависи како, колку време ќе траат и какви ќе бидат реалните последици во Британија, од една страна, и какви ќе бидат последиците во другите земји членки. Значи, доколку во Британија имаме политичка нестабилност, доколку имаме зајакнување на сецесионистички движења, доколку имаме и понатаму губење, односно доколку не се поврати брзо од губењето на 10% од вредноста на фунтата, дека брзо ќе се соочат со реалноста, тоа веќе ќе ја потисне оваа приказна за големината на суверенитетот и
добробит од, од излегувањето од Европската унија. Од друга страна, мислам дека краткорочно ќе ликуваат националистите и по Европа ќе ликуваат националистите и кај нас абсолютно без основа. Што ќе треба да, да, да биде одговорот на, на Европа? Во кој правец да се менува, бидејќи еве денеска и Меркел вели, Европа е доволно силна за да ги најде вистинските одговори за резултатите па, тоа, од тоа, британските тоа. Избори. Во кој правец би требало да се... Јас мислам дека, дека тие може да влезат во расправа повторно за редефинирање, но дека сега тие ќе одат кон помалку интеграција, тешко. Затоа што веќе Данска има некои посебни аранжмани околу интеграцијата и така натаму и така натаму. Ако влезат сега во, во таа приказна посебни аранжмани со, со постојните, тогаш што ги губат во истата приказна како со, како со Британија. Мислам дека ќе одат во насока на покажување на една нова посилна унија која што знае да ги разреши противречностите и ќе одат на враќање на на првобитните идеи и вредности на Европската унија. Значи, од една страна ќе ги користат реалностите, во, од друга страна ќе ја користат приказната на вредностите. Зошто Европската унија всушност беше создадена, затоа се враќаат на основачите, кои беа вредностите, што се придобивките, наспроти на ова што реално се покажува како негативен непосреден, негативна непосредна последица на, на Брекзитот. Во однос на Република Македонија и... и... Евроскептицизмот дома е еуфоричното дочекување на, на, на резултатите. Дури и од официјални представници. Тоа е толку нерационално за држава која што 70% од својата трговија ја врзува со трговијата на ЕУ, што просто зачудува. Сепак е Британија, Британија. Може ќе падне 10% вредноста на фунтата. Има сила да се подигне. Ќе се оправи. Некако ако не се... во меѓувреме, велам, викаме, распадне. Пред да се распадне, пак ќе преземат некој брз чекор за да, за да превенира, како што тоа се случувало досега. Значи, ние правиме некои приказни кои што се невозможни. Се споредуваме со, со британската приказка. Тука некако национализмот се храни со тугиот национализам, кој, што исто абсолютно нема никакво услова. Ние сме во сосема други услови. Ние ќе имаме страшно негативни да, последици има, доколку извинете, Малинка, има една се, разлика. Се има една разлика. Во Велика Британија излегува луѓе и рекоа да, ние не го сакаме. Ова ние сакаме да излеземе. Кај нас имаме луѓе кои што се колнат и со две раце подпишуваат стратегии за евроинтеграција, а од друга страна ликуваат и хистерично се радуваат на, да, на, на, на ваков исход. Тоа е другата што повеќе пати сме разкажували. Имаме една декларативна политика кон ЕУ, од друга страна имаме една underground политика кон ЕУ, истите тие луѓе кои што се во власта и се колнат на, на ЕУ преку социјалните мрежи на неформални начини и преку своите носители на пораките продаваат една сосема друга приказна и тоа не е случај само со ЕУ агендата. Сосема, сосема за крај ваш, ваш краток коментар од двајцата проценка првична која што дојде од Центарот за европски политики во Брисел. Од таму велат има две сценарија за влијање на Брекзитот на Балканот, односно се ќе зависи од тоа ако ЕУ понатаму трне кон сближување, ќе биде добро и за Балканот. Ако како Унија трнеме кон разделување во иднина, Балканот ќе остане на дното. Ете, Ивановски па Малинка завршен збор. Сосема кратко. Нам... Ја не мислам дека нити Европска унија ќе се растори, ќе се распадне. Нити сметам дека нам ни треба да се ние сега подалечиме од Европска унија. Мислам дека ние сме европска држава, на европскиот континент и нас Европската унија ни е природно нешт пат по кој треба да одим. Мислам дека треба да продолжат сите наши настојувања за европско интегрирање, без разлика на ово што се случило и мислам дека државата треба да го насочи и понатаму циот свој потенцијал да ни одиме понатаму, не чекајки премногу како тоа ќе реагира Брисел.
Јордана? Јас мислам дека во двете варијанти проширувањето нема да се динамизира многу брзо. Значи, само на среден рок и доколку во опцијата да се поврати Европската Унија со една нова живост, добиеме нов наратив за Балканот, тогаш ќе имаме динамизирање на проширувањето. Дека ќе има непосреден ефект, тоа нема да има. Значи, јас мислам дека ние не треба да очекуваме никакви големи разлики во принципите на проширувањето, а уште помалку дека пак ќе бидат помалку строги германците или холандјаните или французите, па дури и британците, кои што пак остануваат, колку што знам, членки на НАТО, и остануваат сепак една голема сила, иако не изиграа најмудро оваа нивна политичка гарнитура. Околу европското прашање. Ви благодарам што вечерва бевте мои гости. Почитувани, тоа беше се во вечерашната топ тема. Со нови содржини се гледаме од понеделник.